Продолжи ја реченицата. Името... Русинка со македонски пасош, Викторија Лоба, во еден на еден. На колку години си го имала третото сексуално искуство? Во недела не ги пропуштајте и звездите од култната серија «Наше мало». Рекме звезди и жаре, ти си нула. Патиш по времето. Еден на еден, во недела, 19.50 на Канал 5.